Само да ви кажам дека сум задоволен од она што го видов. Во сите детски градинки се почитуваат овие мерките на претпазливост што ги препорача Комисијата за заразни болести. На секое влегување на сите му се мери телесна температура. Во детската градинка Гоце Делчев, каде што се припрема и храна, ја посетив и куњата. Влегувањето таму нормално е со каљачи, без присуство на други додатни опреми на сите што влегуваат во тој дел на градинката. И јас сум задоволен од она што го видов и сакам да им порачам на родителите да не бидат загрижени затоа што ги носат децата во детските градинки и она што го видов, задоволен сум што начинот на работата, начинот на однесувањето, персоналот беше заштитен со сите можни начини, значи носеат заштитна маска и визири, дезинфекција на сите и дечиња и сите оние кои што влеговме во детските градинки. Посетеноста од бројот на предвидените дечиња беше денес околу 30-ина посто. Јас верувам дека во наредните денови бројот ќе се зголемува, затоа што причината ми кажа дека немаат донесени документација за извршените лекарски прегледи на дечињата кои што мора да ги поседуваат за да бидат во градинка. На крај сакам да им посакам добра воспитно-образовна година на сите дечиња кои што ќе ги посетуваат детските градинки, со надеж дека оваа пандемија ќе заврши час поскоро, за да можеме сите оние дечиња кои што не беа во овој момент, немаат можност да бидат примени во детските градинки, ќе можат своите родителите, своите дечиња да ги носат во градинките. И во оваа прилика уште сакам да истакнам за новата детска градинка што општина Прилеп ја планира, јас како градоначалник ја ветив за изведба, значи таа е планирана и ќе се гради во 2020 и 2021 година. Да напоменам дека така е во програмата, така Советот на општина Прилеп ја изгласа. Во тек е потребната документација за јавна набавка, во текот на овој месец ќе биде објавена јавната набавка и во наредните 9 месеци мислам дека таа градинка ќе биде во употреба. За наредната година, 2021, со почетокот на овај годината, за учебната година, да кажем, во септември, кога ќе почнат и дечињата да одат во детската градинка, таа ќе биде во функција и сигурен сум дека тоа ќе биде ова како што го кажувам и одма сакам да демантирам, пошто некои овај телевизиски куќи и новинари искажаа невистини дека таа требало да биде завршена оваа година. Значи, таа ќе биде завршена наредната година и сигурен сум дека тоа ќе се случи. Сакаме да го зачуваме најбитното, здравјето на нашите деца. За да се зачува тоа здравје, во установата се извршени три дезинфекции, дезинсекции, дератизации. Обезбедени сме со сите хигиенски средства, антибактериски сапуни, дезинфекциони бариери. Не треба да се плашат родителите за почетокот на годината. Овој почеток ние го реализираме со 600 деца. Од тие 600 деца денес се присутни 135, а за наредниот ден се најавени 200 дечиња. Ние сме спремни и можеме да отпочнеме. Секоја установа има протокол на установата, протокол на воспитно-образовната дејност и протокол за родителите. Тој протокол налага децата да бидат примени, да бидат донесени со маски, да бидат згрижени на тој начин што ќе им биде мерена температура и васпитачката и негователката си го зема во точно одредено време и во точно одредено време го враќа кога ќе каже родителот. За да биде ова сето реализирано, сите овие 5-6 месеци ние се грижиме сето тоа да го направиме и хигиената во занималните да биде на највисоко ниво. Има во секој вецина чек-листа, како во вецината, така чек-листа за температура, чек-листа за вработените.